Трајно се намалуваат или укинуваат царинските стапки на 258 суровини и репроматериали, што ќе значи намалени увозни давачки за домашните компании. Освен ова се укинува и царинската стапка за природен газ. Со ова намалување на увозните давачки на ниво на Европската Унија, висината ќе се приближи кон царинските стапки што се применуваат во Европската Унија.